Почитувани, денеска Синдикатот на полиција во Македонија, согласно член 274 од Законот за кривична постапка, поднесе кривична пријава против Министерството за внатрешни работи, односно службеното лице со иницијали ВД, помошник на министерот во Оддел за правни работи, судски постапки и управување со човечки ресурси, како и повеќе еден лица на високи позиции во Министерството за внатрешни работи вработени во МВР во периодот од 2015 до 2020 година. Затоа што сите наведени сториле кривично дело, повреда на правото од работен однос по член 166 став 1 од Кривичниот законик и кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување по член 353 од Кривичниот законик. Истите го оштетиле буџетот од над 4 милиони евра средства од буџетот на МВР, за кој биле поднесени од страна на вработените над 8000 тужби по основ на неисплатени бонус плати. Благодарам.